И по 21 година од смртта на бранителите, државата сѐ уште има долг кон нивното име и нивните семејства. Се пожали денеска Убавка Петрова, мајка на Владко Петров, еден од загинатите бранители од воениот конфликт во 2001 година, а по повод годишнината од овој трагичен настан. Државата не се многу према ние. Понесе како што треба. 20 години, момент 20 години чека стан да ми дадат. Со скудни маќи го доби. А споменикот, не сум задоволна и од споменикот тука што го има. Што гледам по другите градишта и на друго место споменици, навистина има споменик. Кај нас се само камења, од тоа, тоа ми е многу тешко. За вчерашната промоција на споменикот во Слупчане од страна на ДУИ, родителите на загинатите бранители со коментар. Што ќе коментирам, со тешка мака. Гледам, солзите ми сами течат. Солзите ми течат што они се прават бранители, ми викат дека се бранители. Нашите деца што се? Нашите деца за кого загинаа? За кого? Нашата е оваа држава, Македонија, ние сме Македонци. Ја не можам да бидам друго. Јас сум Македонка, тука родена, тука живеела, тука и ќе останам. Со полагање на букети цвеќиња и минута молк, локалните власти ја упатија следната порака. Нивната жртва и нивната пожртвуваност не беа залудни. Тука сме за да потврдиме дека ние како штипјани, како нивни сограѓани, како град, како регион и како претставници од општина Штип, секогаш ќе го чуваме и оживуваме сеќавањето на нив преку оддавање достојна почит во знак на нивното херојство и влог со живот. Извршувајќи ги борбените задачи на овој ден, Димитар Двојаковски и Владко Петров загинаа во заседа во воениот конфликт во 2001 година.